ние сакаме да имаме активна комуникација и активен ангажман со советот. Сметаме дека тоа е нешто се. Баш вчера присуствував во Тирана на настан посветен на коридорот 8, каде што пипливи мерки се превземаат и од двете страни за реализација на тој проект, но исто така кажавме дека и западниот сегмент од коридорот 8 во Албанија треба да биде забрзан и гледаме позитивни сигнали од Албанија во последниот период, тоа е заобрзување, бидејќи самиот коридор 8 како таков не би бил целосен без обврските што треба да ги превземе Република Албанија, и тоа не зборуваме само од гледна точка на патна и железничка инфраструктура, и енергетска инфраструктура и други комплементарни прашања што се поврзани со тоа. Зошто го спомнав коридорот 8? Затоа што коридорот 8 е дека е доказ дека со соседна Бугарија, кога сакаме, можеме да соработуваме. Во овој момент во соседна Бугарија течат изборни процеси. Треба да бидеме максимално внимателни што ќе кажеме и како ќе се поставиме во моментот, бидејќи ние како држава немаме апсолутно никаков интерес да станеме дел од изборната риторика во соседна Бугарија. Секој кој што сака и цели да не внесе во изборната риторика во соседна Бугарија, нема про-ЕУ вредности. И тоа го гледаме и од одредени чинители во соседна Бугарија, но да бидам максимално искрен, тоа го чувствувам и од одредени политички чинители тука. Дали имаме конкретна комуникација со Европската унија по ова прашање? Да. Пред неколку дена видовте дека средба на премиерот Мицковски, каде што јас, со претседателот на Европскиот совет, господин Кошта, секако една од темите за кои што дискутиравме е процесот на потенцијално издавање на решение со соседна Бугарија. Тоа е нешто на кое што ние работиме, но во рамките на принципите кои што се јасни, верувам, на сите вас, прилично јавно ќе ги поставиме.